Сите сме исти. И овој февруари ги запознаваме ретките болести. 5 години со нас. Ветер во грб. Најсилна поддршка. Здравствени работници. Ви благодариме за вложувањето во кампањите. Без вас немаше да успееме. Продолжуваме заеднички да ги менуваме работите на подобро. Ретко е да си редок. Гордана Лолеска, Супер радио и Живот со предизвици. Ги запознаваме ретките болести. Вклучете се. АДНП синдром. МКБ Q87.0. Преваленца. Распространетост. 1 до 9 на 100.000. АДНП синдромот, познат и како Hels-Mortel-Vander-Aa синдром, е автосомно доминантна невроразвојна генетска болест, предизвикана од мутации во генот АДНП, кои се случуваат спонтано во 97% од случаите, што значи дека нема фамилиарна историја на болеста, деново мутации. АДНП е предизвикан од мутација во генот, зависен од активноста на невропротективен протеин, кој се наоѓа на долгиот крак од хромозом 20, 20Q12. Кога оваа мутација ќе се случи, протеинскиот производ може да биде отсутен, неисправен, неефикасен или создаден во прекумерност. Во зависност од функциите на одредениот протеин, можат да бидат зафатени голем дел на органски системи, вклучувајќи го и мозокот. Доколку АДНП патогенската варијанта е идентификувана кај член од фамилијата, потребно е пренатално тестирање. Точниот број на дијагностицирани пациенти не е познат, но според некои податоци изнесува 1 на 20.000 од популацијата во Соединетите Американски држави и Европа. Како и многу други ретки болести, така и во овој случај, АДНП синдромот може да се пропушти или да остане недијагностициран, што придонесува кон неможноста за одредување на фреквенцијата во генералната популација. Се смета дека АДНП синдромот е присутен во околу 0,17% од индивидуите со аутизам. До сега во светот се дијагностицирани околу 250 деца, опишани во литературата. Клинички карактеристики. Се карактеризира со хипотонија, односно неможност за самостојно седење и одење, низок раст, ран пубертет, дефицит на хормон за раст, задоцнет говор, нарушување на слухот, стеснет ушен канал, чести воспаленија на средното уво се до губиток на слух, средно до тешка интелектуална попреченост, карактеристични лицеви промени како проминентно чело, широк корен на нос, краток нос, спектар на аутистични нарушувања, невролошки промени, епилепсија, фокални напади, потешкоти во хранењето, гастроезофагеален рефлукс, чести повраќања, проблеми со видот, страбизам, конгенитална катаракта, колобома, нарушување на шаките и стапалата како полидактилија, клинодактилија, рамно стапало, аномалии на мускулоскелетниот систем како сколиоза, деформитети на граден кош, хипермобилност на зглобови, деформитети на черепот, проблеми со срцето, атриален и вентрален септален дефект, пролапс на митрална валвула, уринарен систем, стеснети уретери, билатерален везико-уретерален рефлукс, чести горно-респираторни и уринарни инфекции. Ги запознаваме ретките болести. Децата со АДНП синдром во раната возраст имаат тенденција лесно да забавуваат и имаат среќно однесување слично на синдромот на Агелман. Ова често ја одложува дијагнозата за нарушување во однесувањето, како што е аутизмот, дури и кога детето покажува многу аутистични карактеристики во раните години од животот. Може да се појават и нарушувања на сонот, вклучувајќи апнеја при спиењето, често будење во текот на ноќта, како и рано будење. Ги запознаваме ретките болести. Поголемиот дел од засегнатите деца може да ги исполнуваат критериумите за нарушување на спектарот на аутизам и можат да покажат лоша социјална интеракција и благи до тешки повторувачки стереотипни однесувања, како што се повторувачки говор, нишање напред и назад, мафтање со раце, плескање со раце, триење со прсти или крцкање со прстите, 93%.
Децата со АДНП синдром често имаат висок прак на болка, 64%. Многу родители пријавуваат дека нивното дете не чувствува болка, а некои пријавуваат фрактури без знаци на непријатност или ужасна болка. Ниската перцепција на болката во врска со проблемите во комуникацијата може да им отежне на родителите да знаат кога нивното дете има болка или повреда. Диагноза. Диагнозата се поставува со молекуларно генетско тестирање кое може да открие мутации во генот АДНП. Тестирањето за мутации во генот е вклучено во секвенционирањето на целиот геном. Пренаталното тестирање исто така е возможно. На магнетната резонанца се присутни атипични лезии во белата маса, широки вентрикули, недоразвиен корпус калозум, церебрална атрофија, кортикална дисплазија и хороидни цисти. Се препорачува генетско советување на засегнатите лица и нивните семејства. Ги запознаваме ретките болести. Третман. Третманот е симптоматски бидејќи се уште не постои специфична терапија. Потребен е мултидисциплинарен пристап од страна на невролог, гастроентерохепатолог, кардиолог, нефролог, оториноларинголог, физијатар, како и психолог. Засегнатите деца може да имаат корист од професионалната, физичката и говорната терапија. Некои деца бараат секојдневна терапија во текот на целата година. Водата и музичката терапија исто така биле корисни за некои засегнати деца.